СДСМ денес бараат одговори и одговорност од власта за 5 тони марихуана кои ја поминале границата и завршија во Србија. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, обвинуваа дека поради Заев и Филипче, Македонија постана Колумбија на Балканот за шверц на марихуана на црниот пазар. Гласен молк на власта за најголемиот наркоскандал во регионот, заплената на 5 тони дрога во соседна Србија, која дошла од Македонија. И после 10 дена од објавувањето на овој скандал нема одговори. Како 5 тони дрога со неколку камиони ја поминале македонската граница? Кој ќе одговара? Молкот, почитувани, не е случајност, туку јасен индикатор дека овој скандал води до врвот на власта и дека некој се обидува да го заташка. Каде е менторот Зоран Заев, таму е и чиракот Венко Филипче, кој дословно го учи занаетот. Каде има криминал, корупција, па и производство и шверц на дрога, таму е и Заев. Бизнисот со марихуана, кој наместо за медицински цели, очигледно завршувал на црниот наркопазар, очигледно е дека поминувал со аминување на Заев и Филипче. Со ова, Македонија ја направија Колумбија на Балканот. Надлежните институции пред неколку дена, по детално спроведена истрага, запленија околу 40 тони марихуана од компании со лиценци за производство на канабис за медицински цели. Истите оние фирми на кои Заев и Филипче им доделиле лиценци за работа.